Кикбоксот и каратето доминираа во изминатата 2017 година. Изборот на Јована Георгиева за спортист на годината на град Штип е признание за нејзиниот метеорски успех и за постигнатите врвни резултати. Комисијата ги вреднуваше резултатите на пионерите, кадетите, младинците и сениорите, како и на тренерите, спортските работници, судиите и останатите чинители кои придонесуваат за развој на спортот во Штип. Изминатата 2017 година беше воглавном во знакот на кикбоксот и каратето, како на домашен, особено на меѓународен план, што според критериумите беше решавачко за членовите на комисијата при изборот на најдобрите. Имаше многу одлични резултати на штипските спортисти на домашните првенства, што претставува пострек во новата година да ги повторат своите резултати и да ги унапредат, за да се вивнат високо и на меѓународен план. Затоа комисијата се реши да воспостави награда за оние заслужни тренери кои со својата долгогодишна работа произвеле плејада на врвни спортисти. За почеток фигурираат имињата на Миланчо Черкезов и на Трајче Барбареев, кои се прогласени за успешни тренери со најдолг стаж, а кои сѐ уште се активни. За спортски работници на годината, кои несебично придонесуваат за успесите на нивните екипи, се прогласени Благој Донев, боксерски клуб Баргала, Драган Митов, фудбалски клуб Кежовица и Методиј Папаров, одбојкарски клуб Угада Студент. За посебен придонес во развојот и афирмацијата на спортот признание се доделува на Кит Го и сопственикот Кирил Гогов. За најдобри новинари се прогласени Мартин Каровски и Виктор Вукановски. За афирмација на спортот надвор од Штип се прогласени Николче Караколев, Кристина Георгиева, Мартин Поповски, Тане Спасов и Борче Илиевски. За спортски подвиг на годината е прогласен подвигот на пливачката на Челиче од Штип Марија Ристовска, која како младинка е прва од источниот дел на Македонија со препливана патека од 5000 метри. За најдобри судии се прогласени Иван Јовановски и Стефан Станков, млад ракометен пар кој годинава за прв пат почна да суди во Супер ракометната лига на Македонија. За најдобри тренери во изминатата година, комисијата ги избра токму оние чии натпреварувачи ги ожнеа најдобрите резултати, а тоа се Сашко Патраклиев, Сашко Арсовски и Шенол Асанов. За најдобар спортски клуб е прогласен женскиот одбојкарски клуб на Угада Студент. Токму сите овие чинители се повод и причина за постигнување на најдобрите резултати на штипските спортисти. Но да одиме по ред. Во пионерска конкуренција најдобар за 2017 година е Стефан Штериов, Балканец, втор е Јован Данилов, Гладиатор, трет е Љупче Михајлов, Карате клуб Штип. На ранг листата се уште Ненад Панов, Мила Ваковска, Димитри Митров, Андреј Арсовски, Филип Денков, Ева Манасиевска, Дамјан Рунчев, Антони Андоновски, Ристо Гацов и Лука Стојчев. Во конкуренција на кадети прв е Никола Гацев, Гладиатор, втор е Давид Мишев, Балканец, а трет Стефан Санев, Угада Студент. Во конкуренција на младинци прва е Јована Арсова, Гладиатор. Второто место го делат Благој Стојанов и Бобан Јосифов, исто така од Гладиатор, а на третото место е Деспина Димитровска, Карате клуб Македонка. Во конкуренција на сениори, комисијата едногласно реши за најдобра да ја прогласи, а воедно и спортиста град Штип за 2017 година е Јована Георгиева од Карате клубот Македонка. Со ова Јована Георгиева влегува во историјата на град Штип како прва Штипјанка носител на титулата спортист на годината, со што ја прекина доминацијата на машки спортисти откако постои овој избор на спортист на годината на град Штип од 1967 година. Втор на ранг листата е Жарко Арсовски, а трет Емил Павлов и двајцата од Карате клуба Штип. Комисијата за надежен млад спортист ја прогласи одбојкарката Мила Ваковска, а за најдобар спортист од колективните спортови одбојкарката Сара Стојанова. Петар Костовски од комисијата е прогласен како спортист кој во 2017 година има несебичен придонес во пингпонгарскиот спорт. Комисијата на чело со претседателот Елмир Мандак им се заблагодари на сите спортисти и спортски клубови кои рамноправно учествуваа во изборот, честитајќи им на најдобрите за наградите, а со желба на останатите да ги следат нивните примери и да ги надминат во новата сезона. Церемонијалот на свеченото доделување на наградите и признанијата на најдобрите спортисти ќе се одржи на 18 јануари во мултимедијалниот центар кај Бриони со почеток во 18 часот.